Дефект неколку часа беспарно ги остави дечињата во штипската градинка во населбата 8 Ноември. Причина за ова, велат одговорните, се поплавите, кои на оваа градинка која граничи со брегалница и направиле многу проблеми. Се работи за влага, од која што главниот мотор не можел да се стартува за да може парното да се вклучи. Што во меѓувреме се случуваше со дечињата? Дечињата, тоа е во периодот на прием на децата, беа соберени во одделни групи, каде што нормално просториите се загреаваа со дополнителни грејни тела и од кога стартуваше парното во 8 часот, сите се поделени по нивните групи, наставата, односно процесот на згрижување на деца си тече во нормални услови. Подземни води и последици од нив во градинката има сѐ уште, што значи дека отстранувањето на овој дефект не значи и крај на проблемите. Што доколку дефектите се повторат? Ние никогаш дечињата нема да ги оставиме да бидат без топлинска енергија или без греење, а доколку, не дај Боже, имаме и поголеми проблеми, тогаш ќе бидат известени и дечињата да не се носат во градинка, сѐ додека не го санираме тој проблем. Сега за сега се работи за многу ситни проблеми кои што ги решивме веднаш и затоа процесот на згрижување на децата си тече во најнормални услови. Инаку, во оваа градинка се згрижени 280 дечиња, а за нив сметка водат 40 вработени.